Во Собранието денеска нема да се одржи продолжението на конститутивната седница на новиот парламентарен состав, што вчера ја најави Талат Џафери. Од кабинетот на претседателот на Собранието информираа дека Џафери со конститутивната седница, поради објективни семејни причини, денеска нема да го закаже продолжението на седницата и дека кога ќе имаат дополнителни информации за седницата ќе информираат. На својот Facebook профил, тој синоќа објави дека добил внук од ќерка. Џафери вчера изјави дека им дал задолжение на собраниските служби да подготват продолжение на конститутивната седница, но седницата не беше најавена на веб страницата на Собранието. Рече дека штом претседателот Стево Пендаровски ќе му додели мандат на Зоран Заев за формирање влада, значи дека лидерот на СДСМ има мнозинство. За ова тој ќе ги информирал и координаторите на партиите во парламентот. Талат Џафери синоќа на неговиот Facebook профил објави дека добил внук од ќерка. Благословени и пресреќни сме по веста дека ќерката Бесијана на свет го донесе нашиот внук Фрашер. Двајцата се добро, на нас е да се радуваме на убавите моменти, пишува Џафери на Facebook. Честитки за внукот доби од лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој што денеска напладне го доби мандатот за составување влада од шефот на државата Стево Пендаровски.